Сакам да ве информирам дека со помош на сите хумани луѓе во овој период се собрани средства и за планираната операција на Игор. Оперативниот зафат ќе се изврши во Турција, каде што е закажан прегледот на 6.9.2017 година. Прегледот и операцијата ќе чинат 18.000 долари. Во име на моето семејство сакам да изразам јавна благодарност до сите хумани граѓани, компании и институции кои активно се вклучија во хуманитарните активности за собирање на финансиска помош за Игор за операција. За висината на тие средства кои се собрани во изминатиот период ќе добиете официјален допис, како и за висината на сите трошоци кои ќе се појават пред операцијата или после оперативниот период. Ме очекува долг пат со мојот Игор. Со благослов од сите вас добри луѓе, да го изодиме во мир и здравје. Нека биде Игор добро, а сите средства кои ќе останат од неговото лекување, оздравување, ќе ги донира на некому кои ќе му бидат потребни, исто како и на нас. Може да ни кажеш како е Игор, се држи ли Игор, има ли болки? Да, има болки, има проблеми во очите, значи, не му се гледа добро, значи, дупло ме гледа сега. Не е малку умалаксано е. Ти кажав, има болки во главата, има во очите, али се грижиме за него, со Господ напред и ќе биде добро. Не го оставаме, викам, така да биде со болки, значи, се грижиме за него. Има луѓе кои го окружуват, го сакат. Што ви кажа од турската клиника? Па, таму не очекуваат на 6-ти. Може и порано. Да, да биде под лекарски надзор, да. Значи, да нема некој проблем тука, па